Да ви кажам дека таа емисија е всушност времеплов, тотално невообичаена, вон стандардите на било кое радио, зашто има и хумор, и сатира, и сонгови интересни, и одамна заборавени песни. Секогаш во мојата емисија се раѓаа и се слушаа најновите американски соул номери. Една реинкарнација на душата, повторно враќање во деновите кога сите бевме убави и млади и кога уживавме во Титовите паради. Сега да снимате, не ви треба ни глува соба, не ви треба ништо, ви треба само еден компјутер. Така. Ви треба една многу битна работа, која се вика љубов кон музиката и кон сите во светот. И ви треба некое искуство од десетина, 15, 20 години и тогаш вие сте на коњ. Музиката е лек и музиката лекува се. И музиката е единствената категорија на која не ѝ треба ниту виза, не ѝ треба ниту пасош, за да ги премости границите и времето.